Граѓаните без паника ги купуваат потребните намирници од пазарите во Велес. Контролирани се гужвите во изминативе пазарни денови. Вработените во пазарите и купувачите целосно ги почитуваат мерките за растојание и заштита при овие денови на пандемијата. Пазарите од денес имаат ново работно време, од 7 до 14 часот. Со оглед на зголемениот полициски час, имаше осетна зголеменост на посетата на пазарот во однос на претходните пазарни денови. Имаше повеќе купувачи, па последователно со ова и гужвата беше поголема, известува раководителот на пазарите во Велес, Љупчо Лацевски. Ние тоа го менаџираме, еве, веќе неколку повеќе пазари, од кога се воведени мерките, ние го менаџираме тоа со тоа што има два влеза на пазарот, на долниот дел кај јајцата и на горниот дел од кај паркинг плац. На влезовите имаме поставено редари кои што вршат дезинфекција на луѓето, односно ги прскаат на раците, и имаме поставено подлога доле, сунгерска подлога за дезинфекција на нозите. Исто така на секој граѓанин, не му е, мислам, секој граѓанин што купувач што сака да влезе во пазарот мора да носи маска и ракавици. Раководителот на пазарите информираше дека на двата влеза кои што се за употреба имаме одбележено со бели точки на метар и пол растојание низ целиот пазар, како што е пропишано според законот, но и според мерките на Општинскиот штаб за заштита и спасување. Најголем прелив на луѓе на велешките пазари е од 10 до 12 часот. Во вакви ситуации, на примена на сите претходно наведени мерки, се трудиме успешно да се справиме со гужвите на нашите граѓани. Вработените и продавачите на пазарот задолжително носат маски и нараквици. Имаме доволно заштитни средства за да се избориме со коронавирусот. Раководителот на пазарите во Велес, Љупчо Лазевски, апелира до сите граѓани да ги почитуваат мерките за заштита и растојание и воедно апелира да нема апсолутно никаква загриженост во однос на намирниците. Има доволно за сите од сѐ. Апелот особено се однесува на овој петок пред најголемиот полициски час. Значи, би ги замолил, значи, постарите да доаѓаат посабајле да си пазарат, а останатите малку покасно, после 11 часот, 12, тоа што пазарот до 2-та ќе работи, така да се избегне таа гужва и да бидат дисциплинирани. Да си носат маски, ракавици и толку. Ние имаме дезинфекциони средства, сите ќе ги дезинфицираме и на влез и на излез. Има доволно, мислам, две врати има доволни отворени, сите да можат да влеваат и да излеваат.